Почитувани уште еден скандал на повидок со Амин на СДС и одобрување од страна на Бујар Османи. Тивко се кријат 4 милиони долари, пари што и припаѓаат на Македонија и на македонците. Апартманот на Тито на Парк Авенија во Њујорк беше продаден пред повеќе од една година. Во процесот на сукцесија, односно поделба на имотот на сите 6 републики од бившата држава, на Република Македонија и припаднаа 4 милиони американски долари од оваа продажба. 3,4 милиони долари веќе се префрлени на сметката на постојаната мисија на Македонија при Обединетите нации уште минатата есен, додека останатите 600.000 се очекуваат секој момент да се вратат на Македонија. Според информациите, амбасадорот Љубомир Фршковски и покрај неколку инструкции од МНР, една во декември, а другата во јуни годинава, парите да ги префрли во буџетот на државата, тоа одбива да го направи и ги држи на сметка на мисијата. Па прашуваме, какви инструкции има амбасадорот Фрчковски за трошење на државните 4 милиони долари? Дали овие пари се планирани за купување на имот и потенцијална матна сделка? Зошто Ковачевски молчи, кога најверојатно е информиран за сето ова? И на крај, дали транзицијскиот професор и политичар смета дека може да присвои пари од оние што се на граѓаните на Македонија, како што тоа било пракса во 90-тите години? Почитувани, го повикуваме Бујар Османи веднаш и без размислување да си поднесе оставка. Ги повикуваме истражните органи во државата веднаш да побараат објаснување зошто 4 милиони долари не се вратени во буџетот на Македонија. Го охрабруваме Ковачевски да и каже на македонската јавност што знае за оваа сума на пари и зошто досега не преземал ништо. Почитувани, само избори се спасот. Почитувани, дозволете да одговорам и на прашања пристигнати до прес-центарот во врска со предложената резолуција во Американскиот сенат да се слават македонскиот јазик, култура и историја. Почитувани, дозволете ми да подлечам дека пред 2 години никој не зборуваше за гаранции за македонската многовековна историска и културна посебност и ова прашање и реакција се случува благодарение на ВМРО ДПМН, кое што го отвори и наметна прашањето во јавниот дискурс. Како ВМРО ДПМН даваме безрезервна поддршка на оваа резолуција. Значајно е тоа што стратешките партнери имаат разбирање за македонскиот народ и нивната посебност и многу е важно ова прашање да добие што поширока поддршка, односно да ги поттикне и другите држави и европските институции да донесат документи преку своите институции во подкрепа на многувековната македонска посебност, историја, јазик и култура, односно со еден збор македонскиот идентитет. Да одговорам и на прашање за новите 100.000 евра од државата префрлени за Арберија дизајн преку Министерството на Артан Груби. Почитувани, ДУИ поднесуваат оставки за фолирање, ама од криминалот не се откажуваат. Омилената агенција на Артан Груби е наградена со нови 100.000 евра од буџетот. Лани во агенцијата завршиле над 3 милиони евра. Па прашуваме, колку коли за комшиите на Артан Груби може да се купат со тие пари? Ова е доказ дека оставките се фолирање кое што не можат да го покријат криминалот. Ви благодарам.